На мое задоволство продолжуваме со утринската програма Македонија денес и јас како што најавив наши гости Силви Бенд имаат да најават нешто преубаво што ќе се случува и тоа пред нова година, затоа ќе говориме, но ќе говориме и за други нешта, за музиката, за она што вие сакате да го правите во животот, што е она што ве исполнува, за годината која веќе изминува и така натаму. Имаме теми на муабет. Има, добро утро. Добро утро и добре не добро дојде. Утро. Добро утро. Со нас има секоја теми за што се разговора. Да, затоа е драго ми е што сте дел од Македонија денес. Кажавме, не сме многу ранободници, но така да. Е со музиката. Ова е обратно. Се прилагодуваме, вева, како ги има убави поводи. Како започнува денот? Денот, најубавиот дел од денот е всушност утрото. Јас предпочитам да имам барем половина час за себе, онака, баш да се осамам, бидејќи најважни ми се тие половина час наутро, зашто сакам да не да ги испланирам, али да се фокусирам на себе, да ги направам тие мои афирмации, молитви или веќе како, нели, малку да завирам во себе. Значи си имаме свој така, посебни ритуали, да кажам, во текот на денот, каде што може да го започнеме. Така, и ми е многу битно, зашто некако го усмерувам во тој момент, не се препуштам онака стихино, така да... обично така, но, со кафе, да, заедничко. Сте по кафето, Владко? Па, нес кафето, јас сум... Чај или кафе? Јас сум заложен за нес кафето само, ајде, така. А тоа значи дека убаво го подготуваш, што се мислам дека, да. Но, со оглед на тоа, знаеме колку си голем джентлмен и... Апсолутно, да. Да, вие сте толку години веќе, колку години сте заедно? Па, 30 и кусур. Изгледате 33. И 3, па. Изгледате си уште онака како што изгледате. Во што е тајната? Во што е состојката во бракот, во брак да функционира вака како што вие двајца? Мислам дека тоа не е, дека тоа не е причината. Веројатно некоја генетика и музиката и тоа е тоа. Сето тоа се дополнува. Можда вербата во животот и во, не знам. И како е да се живее со музиката? Па преубаво е, нешто е поготово кога ќе ви овозможи Господ Бог. Така. Да го работите на што сте го учеле и пред се што го сакате. Тоа е благодет, навистина. Тоа е голем благослов и тоа е среќата и јас не го поминувам ниту еден ден од мојот живот. Баш како што кажав пред малце, во тие мои јутарњи молитви, афирмации, благодарност. Може слободно на својот јазик, доколку така? Така? О, ми благодарам. Па ќе преведеме. Доколку ми излета некој термин така, нема да заверите. Имаме симултално преведување. Во вчерашниот ден зимовме тука вечења од српски училишта. Амерична Дирана преубав српски јазик. Новогодишни песни. Преубав. Да. Така, на јутарњи молитви е и благодарност што ја имам та среќа и благослов да се занимавам со тоа што го сакам. Тогаш можете да имате убави резултати, тогаш сте среќни и тогаш исполнети, да. Така да тоа е навистина многу важно. Понекогаш е деликатно да се живее само од музиката на нашите простори, нели? По светот тоа не е така, е голем благодет, нели? Но кај нас, да, Владко и јас успеавме, ве 33 години екзистираме исклучиво од музиката. Значи, од тие наши живи настапи, концерти, при тоа немаме никакви додатни професии, нели? Само музиката преобладува во вашите животи, да. Меѓутоа, многу успешно, како што кажа Силви, на вистина, 33 години. Да. Кога ќе ја споменеме бројката, па сега не дека плаши. Меѓутоа, да, времето си поминува, меѓутоа е големо. Многу години се изминати, абсолютно. А вие оставивте хитови кои... Да. Ги слушаме, уживаме да ве слушаме кога се појавивте и со Ангели ме носат, ке се подсетиме и на постарите хитови, ке ги слушаме и оние новите ова утро да ги расположиме и нашите гледачи. Но зошто сме тука, за да најавиме нешто... Посебен повод имаме денес. Да, имаме денеска посебен повод, но може ли да слушнеме музичка нумера после овој разговор, а потоа и да најавиме што е она, што ќе се случува мошно интересно. Да слушнеме нешто поново сакаме или да се подсетиме? Ви препуштаме вам. Добро, тогаш ќе имате можност да уживате во уште една ноќ
преубава песна, а потоа повторно се враќаме во студиото. А доколку сакате, да не заборавам, и вие да бидете дел од нашиот разговор, да се ги поздравите Силви Бен, знам дека си имате многу обожаватели и почитувачи на вашата музика, слободно ве поканувам да ни се јавите. А сега, музика. Преубав текст, преубава балада, Силви Бент во нашето студио. И ајде сега да го најавиме и да говориме за она што ќе следува. Кој ќе говори? На дамата? Двајцата. Двајцата. Ајде. Да ги запознаеме гледачите. Да, преубава можност. Ви благодарам што не поканивте и што не дозволивте да го најавиме нашиот убав проект со кој што нашата публика е веќе запознаена од нашата промоција. Но еве имаме големо задоволство да ги поканиме на 27. Во петок, тоа е заутре, од 20 часот во домот на АРМ на преубав новогодишно. Ќе се потрудам да со сите сили и со сиот талент и благослов што Господ ми го даде да го работам ова.
Така да ќе дадеме навистина се од себе, тоа е преубав перформанс, јас сум сигурна дека ќе уживаат, затоа што тоа се познати светски ромски романси, тоа се песни во кои што луѓето обично уживаат со црвено вино. Во секоја можна прилика, таков е и изборот на самите композиции. Со преубави кореографии од Сања Шутевска, имаме ансамбл кој што е со нас на самата сцена, полно луѓе сме. Колку време би требало да трае? 20-тина луѓе исполнета. Тоа е веќе цела сцена, да. Со виолина, со... Голема екипа на луѓе. Да, голема екипа, тоа е све уиграно, осмислено е, нели, како тоа е мюзикл. И со една убава суптилна приказна за номадскиот живот на ромите. Преубаво? Да, тоа е проткано онака во моите најави. Во меѓувреме сме сите заедно со тие кореографии, убави костими. Имаме и звонреден виолинист, нашиот Гајо, кој што навистина го доловува токму тој фолк, тој ромскиот. Тој ром... Има свирено низ Европа со најголемите ромски бендови. Баш со тие романси кои што од кои што извира љубов, енергија, знаеш, по кој што треба да постои извонредна виолинска техника, брзина и тој нели осет за. Го има баш тој шмек. Кажавме 20 луѓе сте, како екипа е, за она што треба публиката да го ужива, да кажеме, во задутре, така беше. Задутре во петок од 20 часот. Да ужива публиката, ме интересира. Колку време беше потребно за да го совладате сето ова? Чии беа идеите за нешто вакво да се погледне? Би сакала нешто повеќе и за тоа да проговориме. Знаете како, многу време... Идејата, конкретно од фановите. Идејата за ваков проект... Да се случи нешто. Да, после Коштана, нели, пошто ние сме поп група, после Коштана... Да, тоа беше имаме, нешто преубаво. Да, и тоа беше преубаво. И ние еднаш во годината, навистина, ги изненадуваме, им даваме подарок на нашите фанови, бидејќи тоа го заслужуваат. Театрот и музиката заедно, на некој начин. Да, апсолутно. Сплотени уметности. Во едно. Меѓутоа, во животот никогаш не размислуваше и како актерка да имаш улога во некој филм и слично, или имаш ли таква желба со оглед на тоа дека поседуваш голем талент? Јас ке замолам од режија, еве, од Димитрио Синемитре, од Куштана да се подсетиме. Имаме инсерти, па нека одат во додека ние разговараме. Не, јас не размислував за тоа, но гледате, талентот постои. Кога ве посматраат луѓето на малите екрани, многу пати тоа се и наши познати режисери, па така и дојдоа до идеја да ме ангажираат за улогата на Коштана во истоимената представа пред многу години, 96-та конкретно во Струмичкиот театар, и така започна приказната со Коштана, нели. Но тоа се емоциите кои се во вас за тоа што... Да, јас не бев свесна за тоа, веројатно. Ве доживеа премногу емотивно. Со солзи дори во очите. Да, јас, знаете, овој лик ми е навистина легнат, бидејќи го доживува многу лично, бидејќи е веќе и созрен, ние сме 25 години во проектот Коштана и живееме и со тие песни и со тој лик и со целата приказна, нели? Навистина ми е многу блиска, сепак има многу елементи од мене самата, од моите корени, се работи за крај во кој што јас сум родена, нели, извонреден, нели, Струмениковски, да. Јас кога ќе ве погледнам еве вака од тука на сцената, поготово со во моментот покрај вас како ваш татко, како некои емоции се будат толку силни што едноставно не можеме а да немаме солзи во очите, барем зборувам за оние луѓе кои навистина емоциите им преовладуваат. Да. На нешто вакво кој може да се воздржи еве во моментов на ова што сега го гледаме. Да. Знаете, на маестралната глума на Илија Струмениковски, кој што овој лик го носи на еден извонреден начин. Самата тема за пролазноста на животот, бидејќи тоа е темата на ова дело, нели, жал за младост. Знаете, тоа е една голема филозофија која што всушност го погаѓа секој човек на овој свет. Никој од нас нема да замине од овој свет без еден момент да тагува за младоста. Затоа што во тој момент кога сте млади, ја имате сета сила на овој свет и можете се.
Mm-hmm. И како били таа минливоста... Чувствуваме веќе теретот на годините така го чувствуваме. Така е. Знаете, се можеме да решиме, но минливоста на, mm-hmm. на нашот времето живот, не тоа не можеме. Да го и тој е еден филозофски момент. Многу пати со нашиот Душан Наумовски, режисерот mm-hmm. на самата представа, зборувавме колку бодлеровска една димензија има ова сама представа. Mm-hmm. Така да... Сето тоа заедно со самиот Илија Струмениковски моментот, начинот на кој што он ја доловува оваа улога, и мене ме инспирира и јас едноставно реагирам на неговата глума. Возраќање и недополнување и тоа на сцена е всушност многу битно. Еве од она што можеме да го погледнеме, да. Навистина е прекрасно. Секоја чест, Силви. Тогаш кога ова се случи, еве и денес го коментираме. Затоа што остави длабок впечаток и со твоето пеење, и со начинот на кој ја изведе Кошта наедноставно. Јас не можам да ги пронедам оние вистинските зборови со кои можам да опишам еве како јас те чувствувам во моментов, никогаш нели немаме зборови. Меѓутоа, драго ми е што се дел од Македонија денес, затоа што секогаш кога вака на овој начин си говорила, јас со внимание сум те слушала. Секогаш го интервјуа, затоа што да на некаков посебен начин тоа го истакнуваш. Едноставно си дама, префинета убава дама. Со свој став се гледа тука. Дека Владко може би нели некогаш и колку да сакаш да се спротивставиш, не можеш за некои работи, затоа што знае. Се знае кој го има главниот збор. Знае. Но мислам дека кој е право секој. Кој е главата, апсолутно да. Да, се сложувам. Дали сум во право? Тоа само така изгледа. Само така изгледа. Знаете, да, јас постојам така како што постојам и верувам во некој работи, но во сушност сум мекушец, онака, сум многу мека и ако човек знае... Доколку не беше, немаше она што го сега слушате така, во моментот да го чувствуваме. Така да ми е потребна само љубов и... Љубов и можете да имате се. Љубовта ја имаме се уште да. После толку многу години функционира во вашиот брак, како во вашиот не, дом, затоа и сме успешни онака како што сме успешни. Љубовта е двигателот во животот. Без точно, љубов ништо апсолутно, не правиме. Да. И во бракот, меѓутоа и со околината, со пријателите, со семејството, доколку луѓето во последно време мора да признаеме дека некако се оддалечивме едни од други, меѓутоа на вакви да. На ваков начин каде што вие сакате да направите еден убав спој и да ги дадете емоциите на сцена, со тоа и докажувате дека љубовта царува се уште. Токму така. Еве, апропо прашањето кое што беше пред да започнеме оваа тема, овој проект Ромален настана токму на инсистирање на нашата драга публика. На нашите настапи, каде што, нели, веќе кажавме и Владко и јас дека со многу љубов работиме и сме среќни што можеме да го работиме тоа што најдобро го знаеме и го сакаме, фановите многу често доаѓаат и велат е ваква музика вие треба да ни снимите еден ваков албум, треба нешто вакво да направите. И тоа не инспирираше впрочем. Да се случи оно што ќе се случува. Сега во продолжение ќе може ли целосно да погледнеме за да уживаат и гледачите, а исто така и ние. Може секако. Ајде да за оно што го говориме, погледнете во продолжение. Ромален и Силви Бенд. Yeah.
преубаво, навистина, и музиката, и танцувањето. Се расположиме во стадионот, да, па таа музика не може чека. Знаете што е убаво? И ние уживаме на сцена, сите ние уживаме. Да. Сите изведувачи, целиот ансамбл. Па тоа е важно, доколку ви уживате. А како не и публиката ќе уживе. Да. Со аплаузи, со воодушевување. Точно. Повторно ќе се навратиме, значи, за оно што го најавуваме, затоа што да го искористиме времето. Ние знаеме веќе вие низ годините, ако говориме што сме поминале кога се однесува за музиката, а многу песни, многу настапи тука во Македонија, настапи ден денес, настапи во минатото и надвор од границите. Да, многу. Едноставно секоја чест за оно што си го работите и покрај годините, вака преубаво да изгледате и свежо, да кажам, со полни сте со енергија. И се чувствува во вас колку сте подготвени за оно што треба да се случи. Така е. Нетрпение. Значи, кажавме, преубава екипа, подготвени, 90%, 100%. 100% и подготвени, затоа што легнати се песмиве, онака, уште од овај настап сега што го гледаме, тоа е премиерниот настап при културното лето на градот Скопје, нели? Пошто беше поддржано и се уште е поддржано овој проект од Министерството за култура. Всушност и овој концерт кој што ќе го работиме во петок е како проект од национален интерес за 2019 година, поддржано од Министерството за култура, Македонската телевизија и доволно кажува самиот тој податок. Така што имаме голема екипа, спремна, како што гледате, легнати композиции, имаме многу изненадувања, имаме и гости на самиот концерт, но за тоа потоа мора да најавам и да си побрзат гледачите, затоа што салата има одреден број на седишта, а веќе се пред крај картите, можат и телефонски да си набават карти, во Купи карти за се, може во Југотон, Розеверо 2, веќе ги има и во мрежата на Групер, да. Така да дојдат на една предновогодишна забава, а не може подобро него со оваа ромска музика која што така ве поддига е, онака. Така, енергија да ни даде и да ја чуваме се, да ја имаме во себе. Која исполнете со многу емоции, љубов. Оно што ќе го доживее публиката на вечерта, да, и ќе се го чува. Ќе го чува во себе, така ќе ги спомените и едноставно ќе се сеќава. И сигурно ќе ги држи долго публиката да така сторите нешто, да подготвите нешто ново што секако, што ќе ги ние сме научени на таа размена на енергијата. Така е. Која што се надополнува публиката и ние си ја даваме заеднички. Репертуарот на песни е голем. Покрај оние песни кои ги имате по настапите, еве и овие ромските, да кажам, ги владееш преубаво, прекрасно, на свој можно интересен начин. Така да, секоја чест само, можам да кажам. Благодарам. Одново, што го слушнахме до сега. Да. Хала многу. Предпоставувам дека тоа тлееше во мене. Јас, може би, не ни бев свесна за некој тој потенцијал кој што го поседувам. Димитар Масевски, всушност, е прв композитор, нашиот голем Димитар Масевски, кој што уште 92-а компонира композиција која што се наоѓа на овој албум, на албумот Ромален. Тоа е прекрасната романса која е токму во овој стил. Значи имаме и македонска романса. Така да и таа композиција и уште едно Димитар Масевски Вино црвено ќе се најде на ќе биде дел од концертот, ќе се најде на албумот. Па црвено вино се знае со музика. Без вино не. Така да. Видели ли сте на виното? Сакате винце? Добро црвено вино, да. Да. Јас црвено, Влатко е побело тоа. Така. Добро. Оно што би сакала исто во продолжение, мислам дека е време за музичка номера, па повторно се враќаме со разговор и на можна убав начин ќе завршиме со новогодишната ваша песна која преубава со преубав текст. Е, сега дали ќе може да се подсетиме сепак на Ангели ме носат од некогаш? Оваа песна како? Може и Ангели ме носат, секако многу луѓе ја сакаат, а јас мислев да ја пуштиме и Бакне живрели. Бакне живрели нека биде. Бидејќи сега е зима, а да а без да врел бакнеш ништо не прави. Да, да видиме една летна убава атмосфера со Похридското езеро, со јахтата. Може, зошто да не, јас оставам и на вас. Да, може. Може рефренчето доколку сме подготвени само да ни го испееш накратко, па така може да кога се надополни. Кога одам тај него ангели ме носат,
кога лежам со него, јасна небо сум. Звезди изгорете ме, ветрој разнесете ме. Река златна бескрајна, в гради ве ми тече. Браво! Благодарам. Хала. Убаво си се надополнивме. Ете така и Ангелија слушнавме рефренот во живо, а сега Бакне живрели. Како што кажавме, времето си лета, брзо поминува, па и овие летни денови ќе си ги дочекаме, само нека сме живи и здрави, но новата година пред прагот. Јас тука само ќе напоменам дека ќе вклучиме гледач на кој што ќе му доделиме два билети за она што ќе се случува во петок. Повелете слободно, јавите се, првиот кој што ќе се јави ќе си има можност да си ужива од она што Силви Бенд веќе го најавија. Е сега, за новогодишната ноќ каде сме? Или пред нова година, што е она што го правиме? Што е она што ви исполни? Пошто ќе ја запаметиме годината што измина? Работно е во секој случај. Имавме многу плодна година. Убаво. И плодно и ќе ја завршиме. Имавме пред некој ден Коштана во Обштина Бутел, каде што исто така на 30-ти имаме новогодишен настап
денски пред се за најмладите, каде што имаме спремено како професионалци, спремено специјална новогодишна програма и доделување на пакетчиња и убави за најмалите, најмногу кои се радуваат. А исто така и вечерта ќе имаме наш концерт. Па следи сега нели одличниот перформанс Ромален, на кој што ги чекаме сите наши фанови да повелат. И сето тоа заокружуваме дека вас така 2019-та година ви поминувава. На вистина, плодна година, со многу концерти, многу настапи. Започнавме динамично веќе со настапи во странство. Имавме едно преубаво гостување во Братислава. Потоа следа уште многу настапи. Есента бевме и во Германија, Белгија, Холандија. Имаше неколку концерти коштана, Ромален исто така. Све во оквир на културните лете и разни културни манифестации из нашата земја. Потоа приватни ивенти, многу дружења со публиката, многу блиски моменти со публиката и многу блиски преубави моменти со нашите пријатели, роднини и семејството. Убаво. Така да, навистина сум среќна и благодарна за преубава година. 2019-та. И во 2020-та година планираме ли нешто? Има секогаш планови, да. На музички сега, план. Да, на музички план, тоа е она што во кој праве ние размислуваме. Еден би уследил сега е на ред еден поп албум. Да не забравиме кои сме. Секако, еве јас да не најавам, но да не најавам буквално, но бидејќи Ромален е прекрасен албум, веројатно ќе уследи и волумен 2. Апсолутно. Но уште многу концерти, Ромален, Коштана, Силви Бенди. Па ќе се дружиме во Македонија, денес ќе пробираме албум, ќе подаруваме на гледачите музика. А сега имаме гледач на телефонската линија, на кој ще ќе му доделиме 2 билети. Добро утро. Добро утро. Како сте? Добро утро. Благодарам, добро. Ве поздравувам вас и вашите гости. Благодарам. Силви и Владко, јас сум исто така нивни фан. Значи, билетите одат во прави раце. Драго ми е. Много ми е драго. Само ќе оставите податоци, вие добивате 2 билети. Благодарам. Ќе оставите податоци во режија, а билетите на самиот влез. Во билетарницата пред домот на Арама, пред самиот настап. Така да ќе се ги подигнат таму и нека уживаат во преубавиот перформанс Ромален. Само на еден гледач можеме да доделиме. Да, така е. А останатите преголеме интересот. Преголеме интересот, отидовме со ниска цена на картата, само 350 денари, мислам, толкав перформанс да видите. Е навистина задоволство и затоа ја спуштивме цената максимално да може секој да се приушти и да доја се дружиме на една предновогодишна журка со Ромален. Ги кажа продажните места, нели купи карти за се, Југотон, Розеверо 2 и во Групер мрежата. Мораме да ја споменеме ќеркичката, која исто така музицира. Не е многу, како што кажавме, по пењето, меѓутоа е со музиката. Да, она има своја идеја, се реализира, е една прекрасна млада девојка, настапува и она во оквир на своите идеи, нели? Преферира и транс музика, настапува и како диџеј со своји сетови. Вие само и давате поддршка. Да, настапува со еден преубав квартет исто така. И така. Да. Но сме со музиката. Така сите е. Сме дома со музика. И така нека биде и 2020-та година, исполнете со многу успех ваш. На личен план ви посакувам исто така и на професионален, да сте живи здрави, па се гледаме повторно и во новата година со сето оно што ќе има ново. А кај вас, затоа што гледате фановите, секогаш си ги имате, вам ви е тоа многу добро познато. Благодарам што одвоивте време да ни ја разбавите утринската програма Македонија. Денес па се гледаме повторно во новата година и кога сме кај неа, ќе завршиме со вашата музичка номера нова година. За сите нас и за уште побаво утро и побаво расположение. Па ви благодариме и од нас честитки токму такви какви што се во песната. Благодарам. Уживајте почитувани, тука завршува утринската програма, но останете ви понатаму со телевизија 24. Довидување.
Šta je volšebna, su cvezdina kitena, so ljubov prepolna, gi greja srca ta, so nadeške te. Srećna nova godina!